Благодарам, председателе. Почитувани колеги советници, почитувани директори, почитувани градоначалнички. Рак рана на Скопје во последниве децении е ова јавно предпријатие, поготово во последниве 3 години, освен за субвенционирање и освен низа афери, ние не гледаме дека ова предпријатие нешто позитивно направи со проблемот кој го имаме со бездомни куќиња. Ние како советници сме гласот на народот, гласот на скопјани, а скопјани се мета на бездомните куќиња цело време. Тоа го говорев и минатиот пат, билтените на МВР се полни, секојдневно имаме луѓе кои се нападнати од бездомните куќиња, а лајка не гледаме дека нешто работи позитивно или пак нешто работи за да осетат скопјани подобрување во овој сегмент. За ваша информација, лајка веќе 30 дена не заловува куќиња во ова јавно предпријатие кое според многумина работи недомакински. 30 дена има една заразна болест која се вика стенечак и предпријатието во моментов е во целосен колапс, односно не искача на терен и не се работи работата зашто е формирано и треба да си ја одработи. Од тука сакам да прашам зашто се овие субвенции, овие 10 милиони денари кои ги бараме да го субвенционираме ова јавно предпријатие. Дали се работи за плати, се работи за добавувачи или како што гледавме во финансискиот извештај за извршители, нотари или пак било што. Сакам одговор на ова прашање, за да можеме нели како советничка група да се произнесеме дали ќе го поддржиме овој пат ова јавно предпријатие кое во последниве 3 години е бунар без дно. Буквално ќе напоменам, скопјани не се сигурни во своето место на живење. Така да барам некој од раководството, директорот или службите да се произнесат и на советниците да ни објаснат зашто ќе бидат потрошени овие 10 милиони денари и овие финанси за колку време ќе закрпат некои од трошковите кои ги има ова предпријатие. Дали ЈПЛАјК има мапирање на куќиња во градот Скопје, со колку бездомни куќиња овој град се соочува и дали и за колку време ќе го реши проблемот конечно. Ви благодарам.